Пан премиер, тешко на нашата држава кога министер за финанси, за здравство, на ручек со вашиот брат Вице Заев разговара за политики и стратегии и идни чекори кои што треба да се превземат во здравството. А ние, граѓаните, се чудиме зошто е ваквиот колапс во здравството. И ви благодарам што бевте искрени и кажавте зашто разговара министерот со Вице Заев на ручек за политики и стратегии во здравството. Не дај Боже, докаде стигна нашава држава? Почитувам премиер, кога сакате да избегнете некое прашање, немојте вакви смешки да му кажувате на граѓаните. Кажете барем реалноста за што се разговара. Што се однесува до господинот Армен Аслани, кој што го планирате заменик министер за здравство, дали е подобен или не е подобен, искрено не можам да кажам, да дадам веродостоен одговор, бидејќи критериумите врз основа на кои што вие ги избиравте министрите, замениците министри така натаму, ги нема никаде во ниту една држава од обкружувањето. Еве, разговарате со Рама, со другите председатели, прашате ги нив врз основа на кои критериуми ги избират министрите и замениците министри на ресорните министерства во нивните држави. Сигурно не по принципот на кој што вие ги избирате, кој што сме говориле повеќе пати и ви кажавме дека не гледај, слушај и само спроведувај тоа што ќе ви се каже. Значи, дојдовте, ни го прочитавте CV-то, кој што сите ние го имаме, и гледаме дека господинот Армен Аслани една година има искуство како доктор по општа медицина во Завод за нефрологија во Струга и дека е на позиција специјализант по урологија на Свети Кирил и Методи во Скопје. Ако вака сакавте да ни убедите на ваков начин со ова CV, тогаш за жал не убедивте. Без разлика што се работи за млад, неиспокварен човек кој што ќе треба од моментот кога ќе стани заменик министер да влезе во едно дувло и не знам како ќе излезе од таму. Но меѓутоа вие требаше да ги кажете неговите идеи кои што ги има и политики и стратегии кои што ги спроведува, а не да ни кажете што разговарале Вице Заев со Филипче за политики и стратегии, да кажете што планира, например за намалувањето на бројот на пациентите кои што енормно расте од ден на ден заради загадувањето на воздухот. Валјда не планира човекот маски да му дели после тоа на пациентите, како што прави досега Филипче. Зошто каснат вакцините против грип? Дали има човекот некоја политика, стратегија? Негово мислење да каже за клиничкиот центар. Пола милиарда, почитуван премиер, ке кошта клинички центар. Значи, ништо не ни кажавте од неговите идеи, за да не убедите дека треба да го...